Неколку охридски плажи ова лето ќе останат слободни за посетители, со нив ќе нема кој да управува, бидејќи некои од досегашните концесионери нема да учествуваат ниту на утрешното второ поред јавно надавање, кое го организира Министерството за транспорт и врски. Досегашните концесионери на кои им истекоа договорите, уште во септември одамна реагираа на престрогите и за нив неприфатливи услови кои државата ги постави. Бараат истите закони и правила на игра како за Охрид да важат и за Струга. И покрај се, сепак има и такви кои ќе се обидат да останат стопани на плажите и во иднина. Тоа било резултат на одредени отстапки кои ги направило Министерството за транспорт и врски во последен момент. Ако на почетокот седневме сите заедно, ќе постигневме многу подобро и веќе плажите ќе беа сите доделени и уредени. Најповолните понудувачи на 18-ти договоривме да се избегне едната гаранција од милион денари која требаше да трае до 2017 година, значи тоа е едната поволност. Втората поволност е исто така со примањето на плажите на најповолните понудувачи. Ке следува член во договорот во кој плажите и цената на плажите во иднина ќе се формира од наредната година секако, врз база на локацијата на која што се наоѓа плажата. За разлика од Охрид, во Струга до сегашните концесионери, чии што договори истекуваат наскоро, ако сакаат да стопанисуваат со плажите и во иднина, ќе треба да случат анекс договори со Обштината на уште две години. Од 2014 година, локалната во Струга целосно ги презема надлежностите над крајбрежјето. Државниот градежен и Обштински инспекторат деновиве направиле контрола и мерење на струшките плажи, за да се види дали има одредени објекти кои се изградени, ако ја отстапуваат од елаборатите за градба. Иако е евидентно и со голо око дека некој од објектите таму се од цврста градба, наместо да бидат монтажни објекти. Општина Струга немаше надлежност да врши контрола над работите, односно над објектите кои што беа дадени под концесија како градски плажи. Договорите, рековме, завршуваат, сега ги превзема надлежностите Општина Струга. Таму каде што има отстапување, најверојатно инспекторатот во соработка со надлежниот општински инспектор, овој инспектор ќе донесат соодветни решенија, односно акти за отстранување, односно за ставање во мери и граници согласно елаборатот. Инаку во Струга во моментов 8 плажи се издадени под концесија.